Се викам Веста Спасовска. Сум од Велес и лице со 100% оштетен вид. Денешново јадење што ќе ви го приготвувам е еден вид на турли тава, не како онаа класична турли тава со месо, него во оваа турли тава се додаваат други состојки. За почетокот јас ќе ви ги набројам сите состојки од кои што треба да се стават во ова јадење, од кои што се состои ова јадење. Од зеленчук, значи потребни се зелена чушка, црвена чушка, црвен кромит, морков, целер, макдонос. Потребно е едно јајце, пченкарно брашно, крем за готвење и моцарела. Нормално дека е потребен и зејтин и сол. Исто така во ова јадење се става и коцка зеленчукова супа, растворена во топла вода. На почетокот, значи, од ова јадење, коцката супа мора да се раствори во топла вода. Прво се раствора коцката, затоа што треба време додека убаво да се растопи во водата, за да не остануваат грудчиња. Еве, во моментов ставив топла вода во коцката за супа и ја промешувам, така да ќе треба временски период, да помине додека таа да се раствори. Додека се растворува коцкава за супа, јас ќе го сецкам зеленчукот. Во моментот ја сецкам зелената пиперка. Јас лично готвам, значи, за две особи, две личности. Затоа потребно е, една зелена пиперка, една црвена пиперка, еден морков, еден црвен кромит, неколку гранчиња целер, неколку гранчиња макдонос, едно јајце, 1 до 2 лажици од царевното брашно, крем за готвење и една моцарела. Откако го исецкав зеленчукот, значи сега ставам зејтин во тавчето, за да се пржи зеленчукот. Значи, зејтинот веќе го ставив во тавчето и нормално, треба да се загрее зејтинот до одредена температура, за понатаму, да можам да го ставам зеленчукот за да се пржи. Еве, во моментот го ставам зеленчукот да се пржи. Во моментот го пржам зеленчукот. Зеленчукот, значи, не се пржи многу долго, некаде околу 5 минути. Бидејќи се поминати веќе тие 5 минути, сега се додава пола од растворената коцка за супа во зеленчукот. Значи, откако во зеленчукот
ја ставив течноста со коцката од супа. Сега ги кршам јајцата. Јајцата се матат како за кајгана. Во измешените јајца се додава од пченкарното брашно. Откако додадов една лажица од пченкарното брашно, го промешувам со јајцата и на тој начин ја гледам густината на содржината. По моје мислам дека требе да се додаде и уште една лажица. Еве во моментов додавам и уште една лажица од пченкарното брашно. Повторно ја мешам таа содржина, значи брашното со јајцето. Откако тоа добро ќе се измеша, додавам од кремот за готвење. Од кремот не се става многу, значи се става малку. Исто така се меша добро. Значи се состојки да се спојат меѓу себе. Откако оваа содржина ќе се измеша добро, се става во зеленчукот. Значи, откако ја приготвив таа содржина од јајцето, пченкарното брашно и кремот за готвење, таа содржина се додава во зеленчукот. И се остава малку да се динста на плотната. Значи, откако ја ставив содржината од јајцето и другите состојки, го додавам останатиот дел од растворената коцка за супа. Значи, во оваа содржина се додава и макдонос. Еве, ја ставам едно лажиче макдонос. Во мојава ситуација, имам сув макдонос, затоа, го користам него.
на крајот се ставаат парчињата од моцарелата и се става да се пече на 180 степени. Некаде околу 40 минути до 1 час. По изминатите 40 минути, значи јадењето го вадиме од релна и можете да го видите, нели, какво е готово